Овој буквар може да биде и сака да биде буквар за секое дете. Дали Илина сака да биде оваа книга нејзин буквар? Колку многу сака Илина да биде овој буквар нејзин буквар? Многу. Одва и чека да заврши целата оваа промоција и потоа да го отвори самата таа букварот и да почне, нели, да го освојува, да почне да го пишува, да го црта и така натаму. Така што овој буквар, колку што е буквар за секое дете, толку е буквар и за секој возрастен, бидејќи тој возрастен ќе му помогне на тоа дете да ги проследува содржините, додека се уште не знае да чита, додека се уште е во фаза на слушателот. Така што, Илина, овој буквар е буквар и за твојата мама, и за тато, така, но и за твојата помална сестричка која што сега има Дарија, која што сега има 3 години, но ќе стане исто така доволно голема да може самата да го прелистува и да чита. Така што овој буквар кој пробудува вистинска активност кај читателот, кај возрастниот, кога овој му чита на малиот, кај искусниот, кога му чита на неискусниот или на помалку искусниот, но и на малиот кој само што започнал да чита и да пишува. Овој буквар има и забавен карактер. Но тоа е само така на прв поглед, зашто за забавниот карактер се крие ненаметливо необходната дидактика. Од првата до последната страница, од првата до последната научена буква, нуди развивање на визуализацијата на читателот, како и на фините моторни вештини преку цртањето и боењето, потоа и преку пишувањето, но и на емоционалните вештини, преку прераскажувањето, раскажувањето, дораскажувањето, но и пеењето. Сите овие работи и раскажување, и прераскажување, и пеење, или на многу ги сака. Сакаш да раскажуваш приказни? Колку раскажуваш приказни? Јас читам до сега сум прочитала во 3 приказни, сега... Уште многу ќе прочиташ, така? Да. Таа ги знае, вели дека ги знае сите приказни на Биби, ама е подготвена да научи нови приказни и да научи нови моменти, да помине нови моменти со букварот на Биби. Така што, од друга страна, овој буквар ненаметливо се приближува и кон барањата на наставната програма. Но нуди нови и интересни јазични играчки, како што би ги нарекол премудриот Цепненко, затоа што тој буквар е исполнет со брзозборки, со гатанки, има мали сценки, мали драмски игри, има басни. Исто така, тој учи да се брои, но и да се подредуваат броевите. Учи на професии, учи на омилени спортови, но и насочува кон други уметности, како што се музиката, стрипот, филмот, театарот. Ти ја сакаш музиката? Да. А театарот? Сакаш представи? Така. Значи, овој буквар сите овие моменти ги има. И учи на правописот, но учи и на краснописот. Знаете, на убавото пишување, изгора на се, за да биде уште поигриво, некој од задолженијата ги дава во облик на крстозбори, на 8 насочници, на ребуси. Букварот на Биби тргнува од тоа не да се следи азбучниот редослед. Значи, тој не е подреден од А до Ш, како што, например, беше популарната бушава азбука. Туку го следи редоследот по кој што се изучуваат буквите, секако имајќи ги предвид актуелните буквари по кои учат и се описменуваат македонските деца. Тој нема намера да го истисне, да ги замени официјалните буквари. Тој сака да му биде побратим на тој буквар или другар на собственикот на букварот. Значи, букварот на Биби може да биде другар на секое дете.